Добар ден. Тема на денешната видео презентација, организирана од УАН Хоспитал, од нашата болница, е жолчна калкулоза. Што е жолчна калкулоза? Жолчна калкулоза е болест кога имате камчиња во жолчното кесе и жолчните патишта. Како се открива и кои се симптомите за да можете да претпоставите дека имате жолчна калкулоза? Симптомите се најчесто болка под десниот реберен лак, некогаш и обовезно препратени со болка под десната прешка. Меѓутоа, во многу голем број на случаите, таа се диагностицира како случајна. Имате симптоматологија од некоја болест, ви се прави ултрасонографија на стомак и тогаш се констатира дека имате жолчна калкулоза. Како се диагностицира? Доволно е само да направите ЕКО, ултрасонографија на абдомен. Во некои случаи, зависно од тој наод, потребно да се направат некои дополнителни испитувања, конкретно магнетна резонанца, ние што ја викаме МР-ЦР. Како се лекува? Болеста е исклучиво хирушка и се лекува само со операција. Кои се начините на оперирање? Постоја два. Тоа е стариот класичен начин, каде што со рез се пристапува и се вади целото жолчно кесе, меѓутоа постои одамна, веќе 4 децении, многу посовремена и пософистициран начин на лекување, тоа е лапароскопското лекување. Во каква анестезија се оперира? И во едниот и во другиот случај се оперира во општа или генерална анестезија. Кои се предностите на лапароскопскиот начин на оперирање? Лекувањето е само еден ден, имате многу помала болка во текна операција, во текна операцијата која што отприлика трае околу 1 час. Имате потреба од помал број на анестетици, брзо станувате после интервенцијата и многу побрзо се враќате во вашиот нормален активен тек на живење. Кои се компликациите доколку не се оперирате? Тие се неколку на број, пред се може да се случи да делот камчињата го заглава жолчното кесе, тоа да се воспали и евентуално да гнои, тогаш има потреба од итно оперирање, може делот камчињата да се спуштат во жолчните канали, тие да ги запушат, и тогаш да пожолтите и во тој случај ви треба итно оперативно лекување и на крај последната и најлоша компликација да добиете акутен панкреатит, тоа е акутно воспалување на панкреасната жлеза која што е тешка и сериозна компликација со голем процент на смртност. Ви благодарам на вниманието, се гледаме во некое наредно видео.